што на телевизија од септември кажавте дека се стартува, еве и 2 месеци потоа нема ништо. И исто така докаде таа работата каде што одвоивме пари за да се испита земјата таму. Те поставаш други прашања или прашања? Значи одвоени се средства за да се преиспита теренот, но за жал како ангажираноста како за автопатите, така и за градинката и за повеќе проекти и институции кои не функционираат, вклучувајќи го и музеот во Битола, Министерство за труд и социјала и Министерство за култура, така да утре во 11:30 сум на состанок токму на темата и мислам обструкциите кои ги прават ќе завршат за некои месеци и ќе се реализира градинката, без разлика дали ќе се реализира овој месец или наредните неколку месеци. Градинката ќе се реализира, за жал што немаат слух министерствата на чело со музеот во Битола да го испитаат теренот, бидејќи средства бараја, ги обезбедивме и сега немаат повеќе изговор. Се надевам утре дека ќе провладе и разумот и ќе почне да се завршат работата што го беше ветена од август дека ќе се ја заврши. Повели. Мислам дека директорката треба да дај кој ќе го прави испитувањето. Треба да насочат директорката на музеот. Тоа прашање треба да го поставите кај мери. Директорката на музеот. И баш ме интересира кој ќе го прави испитувањето. Бидејќи овие 4 месеци немат абер да почнат, а се работи за клучен проект градинка. И тие обструкции како политичка партија на чело со директорката што ги прават, се надевам дека ќе завршат и ќе навлади разумот уште еднаш и без разлика кој е моментално на власт, ќе ги користат деца од сите етникуми и политички пределби и жално е што се уште така функционират, но среќа што брзо ќе заврши нивното владење. И се надевам дека ќе добиам одговор поставен од вас кон директорката кој ќе го работи испитувањето. Благодарам. Друго прашање? Што е пречката со уличното, бидејќи се набаве кабел на 3 километри и сите таму приклучоци што требаше се што имате во набавката. Еве, ќе заврши годината, немаме реализирано. Значи, јас знам неколку места, има многу, но никаде не е отпочнато. Пример, еве, да речем Ношпел, за кај црквата знам дека бара, за кај улицата, за кај стадионот, исто така Лознари имам потенцирано за каде што има 5-6 куќи со ред. И на многу места, но еве, уште, иако е набавката платена, мислам кабелот треба да ви е тука, приклучоците се да е тука, бидејќи платени бија, уште нема абер никаде да се намести и кога ние сменавме на седница, значи кога сменавме статут да се аплицира со тендер, или последно ние дадовме овде сите како советници да одиме преку комуналното со вработен. Иако тој вработен не е исплатен или ако со него нешто не ќе да работи, тогаш ќе се дај оглас за друг. Кога ние сменавме статут за набавка за тендер за улично? Значи, во овие неколку месеци има доста нови сејалични светла приклучени, сите и жителите се сведоци самите. Во наредниот период, онаму каде што има потреба, кај што нема да биде по дворовите или приватни имоти, и таму ќе се значи ќе се монтира. Стварно има, сега не можам точна бројка да кажам колку нови сејалични светла има, промената е траса и кабел, се оспособи и надвозникот, главната улица не беше целосно осветлена, значи многу се поработи на случајот и е подобрена услугата за осветлување. Две работи прашав. Таа едната не е подобрена, значи никаде не е подобрено, остаени се така. Втората е кога ние сменавме статут. Значи, Советот не може да донесе одлука за тендер, Советот не учествува во одлучувањето во јавната набавка е програма од минатата година, така да исто и како и ова година кој ќе ги носиме програмите, се планира сите ставки, меѓу кои јавното осветлување и одржување. Ние можеме да го гласаме планот, не го изработува Советот. Дали има друго прашање? Колку кошта билбордот? Билбордот колку кошта
бидејќи прашвав од кој ќе се направи, ми кажавте, еве сега Да, билбордот. и книгата, исто сега дојде и книгата за Димче. Билбордот, да ги видам кој него гласаше, бидејќи со македонски Да, бележа, значи не со македонски. дезертери и предавници Не можем не гласа. немој да напаѓаш, значи ти си поголем од сите СДС Билбордот- член. Значи билбордот прво до кошташе 23.000 Напаѓаш. денари. Зашто напаѓаш? 23.000 денари кошташе билбордот кој за жал. Па јас него прашвав гласаше. Кој за жал него гласаше. па како Македонските символи немаат цена. За жал шо знаме овде кој е символ бе, со цвеќе го крие. во твој мандат со другарката Јасмина вие го ставивте. Ти го гласаше. Дополнително. Значи те прашав две работи, колку кошта билбордот и колку книгата за Димче Могилче. Кошта билбордот, за кој не гласаше, да напомениме, не гласаше бидејќи има македонски символи таму, е Гоце Делчев, Димче Могилче, и книгата е 43 денари од книга. И тоа е смешна сума за книга, нешто што ќе остане 100 години од исто и за таа не гласаше, и тоа да кажеме. Значи, гласаше за албанското знаме гласаше за албанското знаме на општината, се обврзани све заедно со претходната градоначалничка да седи знамето таму. Може Гилето не гласал, ама ти си гласал. Ти си гласал. Ти си гласал. Ти си гласал. И затоа е таму не си гласал за македонското, си гласал за албанското. Предавниците за жал уште ги имаме. Ете така. Повели, После Моника, на- Моника. Повели. евра на општина Могила. Што планирате со овие средства? Дали имате готови проекти или како што имаме сознание ќе завршат за фотоволтаици? За која не ме разбрав зашо се за која од што се одлучени средствата? Од владата на Република Северна Македонија. Добро, во која Зашо ќе ги потрошите? Имате За готови кое проекти? министерство, од кое министерство се? Од владата се додали. Добро, за која намена се? Колку средства се? 496.637. Да, јасно ми е. Значи друг пат кој ќе поставувате прашање, информирајте се детално. Значи тие се наменски средства кои ќе се искористат за канализација. И во овие 4 години ќе ги имаме и Добрушево и Ивањевци целосно реализирани канализации. Па две веќе почнавме во Добрушево втор крак веќе ќе се гради, третиот е аплицирам, целосна канализација во Ивањевци во Добрушево ќе има до крајот на мандатот. Таму ќе се искористат тие средства и не може да се искористат за друго, бидејќи се води, канализација и атмосферски канали и слично. Токму за тоа ќе бидат искористени. 496.000 евра ако се работи за таа сума од Министерство за животна средина се, така да друг пат информирајте се во детали, да не разговараме паушално, добро што се сеќавам на сумата. Секоја година имаме програми кои ги обезбедваме со пари, парите се пуштени, но резултат немаме. Еве, таква една е пример со кучината Скитници. Најдете ми едно бележено куче во Могила, не мора во другите села. Добро, и вие најдете А ми... парите се пуштени. Кај се пуштени парите? Како парите? Тврдиш, речи, јас Борче Значи, Бучински парите тврдам се- дека парите се пуштени. Само обезбедени и пуштени. Не, вака Ето, речи. ето. Ќе те замолам, еве, да речиш, јас Борче Бучински тврдам дека парите се пуштени. И реализирани и слично. Реализирани нема ни едно кај има куче Скитници. Значи тврди го тоа што го кажа. И па го тврдам јас като Што тврдиш? Значи дека Дека програми пари пуштени, а немаме резултат. програм имаме, да. Сега Што не се обележани ако имаме пари? одлучи се за Ајде, зошто имаме? Одлучи се, не. Ајде, зошто не се обележани, ајде? Почнеме од почеток, ајде одлучи се. Ајде, зошто не се обележани? Програма имаме, да се разбериме. Еве ќе заврши годината, треба пак да ја гласаме, така? Шеста година ти е советник, ни програма знаеш што е, ни годината, така? Ни пуштени, ни кренат. Ајде ќе те замолам се, изјасни се да не се... Значи програма за кучи на Скитници имаш. Точно. Кај има обележено куче? Точно. А има милион Скитници, зошто не се обележани? Тоа е неспособност или што е работата? Значи програмата да ја имаме и по потреба, по пријава ја реализираме. Значи немаме ние во 2 години исплатено за куче Скитник како општина Могила, за разлика од другите што имат илјадници евра исплатени, така да спрема потребите се користи програмата.
уште еднаш можеш да тврдиш дека се самата наговорница, дека се Во атмосферската канализација има приклучена фекална канализација. Во која атмосферска канализација? Над Душан одма горе. Значи атмосферската што оди надолу. За кој уште еднаш? Значи над Душан, над Бале Ризана, кој ќе одиш. Добро. Последно знаеш каде е канализацијата. Добро. И во атмосферската е приклучена и надолу сега да одиш по полето, значи да се отворат шахтите или застаниш на шахти, ќе осетиш смрдот. Тоа го знаете, само зошто е приклучена сакам да знам. Кој е добро? А не знаете? Еве да знаете дека е приклучена и да се таму да се среди работата. Добро. Дали имаме други прашања? Ајде. Колку е ќарот од фестивалот на забавата овде? Значи, не го кажавме значи колку е ќаро што ојде за новиот фудбалски клуб. Година може да биде за Ивањевци, за Добрушево, што се смеш гиле, тие се пари. Сдруженијето Константин и Елена. А Сдруженијето, да. Сдруженијето Константин и Елена, таму ќе се обратиш. Дали на Беранци ќе му се обезбеди струјата во салата? Таа е младинската сала, знаете, таму ја користат и фудбалерите, користе и играорци. Сато му е извоен, не било димек како што треба, но еве ние како општина, тоа е општинско место и таму ќе се користи за тутун, знаете, го изнајмувате. Дали ќе се намести сат со струја таму? Да, во постапка. Добро. Друго најпоќе што ме интересира е за водата во Црничани и на другите места, мајде во Црничани, таму стопат и луѓето бараја, зошто ништо немате отпочнато? Значи, еве, кажете што отпочнавме, му избушивме, пробавме да му избушиме или нешто. Постоечката, значи кога ќе има прилика ќе се полни, постоечкиот систем. Постоечкиот како 30 години како што го користат. Предано, така немаш ништо отпочнато. Само Што има? Она што го побара мештаните да се обложи базенот. Дали на комуналното годинаве ќе му префрлиме помалце пари за одржување на зелени површини, бидејќи јас еве до последно, знаеш, секаде одев и снимав дека не се искосени, не се чистени и еве ги има уште, ако не верувате, сега ќе тргнеме сите. Дали ќе му намалиме на комуналното? Спрема потребите, колку што има потреба или колку што сработиле, толку ќе му префрлиме. Сакаш да кажеш дека работниците не се работат работата? Не знам дали работниците или некој. Не прашувам, значи што е да го решиме проблемот? Мислиш дека работниците не се ја бркаат работата? Мислиш дека работниците не се ја бркаат работата? Мислам дека директорот не си ја брка работа да не ги пушта работниците, ги пушта по тутуње, по пипери, по 300 чуда, значи е така. Па најверојатно или нема возило, може нема услови, нема бензин, може не му префрлуваш, нешто има. Се да му префрламе или да не му Па не знам јас, значи не беше чисто. За нечисто никој не смее да му префрли. За кај не беше чисто? Па ете гледаш ти објавувам сегде. Оди трап, види го паркчето сега, ете уште трња има, кај Крлешките. Оди, не мора, треба и другите да ти кажам. Не, видео така е, че видео, само паш да не се уклучиш на друго место кога си во видео во живо. Да се земиш белјата. Да се земиш белјата. По зик. И еве сакам да прашам вака се овие колегите советници, кога ќе ги сменваме, пошто во кампањата велеше дека ќе се сменате. Јас мислев денес нови има, погледам пак со истите. Тогаш точно го штити, го штити само во рамките на можностите и ингеренциите кои ги имаме. Секако. Ако имате некоја таква појава, слободно да ја пријавите во надлежните институции. Добро. Повелете, Андреја. За грајната сезона дали имате набавено дрва или дали има уште тие ланските по кои беа набавени по доста висока цена? Цената беше по тендер и ова и наредна и претходната, така да и дрва и гориво и пелети се набавени за функционирање на училиштата. Значи оваа година се набавени за грајната сезона? Да.
прашања? Доколку нема, седмицата ја заклучуваме.